Насмеани, весели и ведри лица на секаде околу нас. Се е толку убаво и пријатно, а мене душата ми е полна, срцето ми е полно тука во комплексот Етно село Тимчевски, драги мој. Знаете зошто? Заедно со камерманите на вкусот на традицијата, персоналот, затоа што имаме една најексклузивна гостинка досега во нашата емисија, а тоа е нашето мало кумановче, Ана Бела Богдановска. Фала многу што ме покани на емисија. Леле, ти благодарам, душа моја златна. Значи, колку сакам да ти изгушкам сонце убаво, ти благодарам за овој толку убав букет. И сега ќе се пофалам на целиот свет што добив од тебе. Ти си многу внимателна и многу си прекрасна. И да ви кажам, сакам нешто да ви сопштам ја. Дека Ана Бела, доколку ја гледавте во претходните емисии «Вкусот на традицијата», јавно ја прогласувам за најмалиот член, најмладиот член во Националната асоцијација на готвачи «Гастромаф» и ќе добие диплома за член и за учество во емисијата. Е, сега, драги мои, ох, леле, не ми се испушта ова букет, овој букет толку што е убав, прекрасен. Со неа секогаш си правиме муабет во врска со македонските традиционални специјалитети. Посебно е специјалиста за традиционални рецепти. Така, кажи ми, кога си дома, ти ги гледаш мама, тато, баба, сите други и мама кога готви. Дали ѝ помагаш ти, Злато? Да. Да? Што ѝ помагаш на мама во кујната? Па, кога треба да дадам нешто... Сечкаш нешто? Да, сечкам. Аха. И местам астал, све средно. Ау, и сервираш и чини, све вилушка, нож, се со сите нишања? Да. Браво. Ама забележав, те забележав дека многу чисто држиш, се си средуваш после тебе, така и дома правиш, не ли? Да. Браво, и помагаш на мама. Е, сега, кажи ми ти на мене, на гледачите, што ми кажа позади камерата. Денеска, кој рецепт и што ќе направиме? Ќе правиме пиварки. Пиварки. Ама како дојдовме до идеја да направиме пиварки? Што се случувало ти кога си слушнала дома тато, мама, бато и дада кога збореле дека нешто им се јаде? Како беше тоа? Кака беше? Се јадеше благо, аха, и јас одев во кујната и ги направив благо. Ау, и ги изненадим, ги принесе, да, пиварките, нели? Да. Кажи ми, кои слави ги славите дома? Богородица? Да. И? Архангел Михај. Браво. И ми кажа дека токму овие пиварки си ги правела за тие слави. Да. Браво бе, сонце убаво. Ајде да видиме сега. Како е твојот рецепт за пиварки, да го споделиме со нашите гледачи и со твоите врсничиња, исто така да те видат сите другарки. Да ги поздравиме тато, мама, бато, даде и баба. И тета Мима. Да. Ете така, и тета Мима. Е, сега, што се ни треба да направиме пиварки? Да почнеме. Брашно. Добро. Пециво, квасец, гриз, масло и пиво. Браво, сонце! Значи, ние ќе направиме сега една дупла доза и ќе ставиме 1 килограм брашно, едно пециво, еден квасец, 150 грама гриз, ќе ставиме едно мало пиво, така? Да. 300 милилитри пиво и 400 милилитри зејдин. Ама експертот за пиварките е Ана Бела. Повели сега. Можеш да се го принесеш тука до тебе брашното. Ете така. Да ти даде, можеш и... Еве ти една помала лажичка, повели. Ајде, да. Целото пециво. Можеш вака да си го истуриш. Ете така. Ете така. Ва се цел состава. Целиот ќе го ставиш, сигурно. Се ке ставиш, одеднаш. Супер. Гризот? Гризот цел. Цел. Се. Се ни е измерено тука. Тоа е само убаво да го измесиш, како и лепчето на Ана Бела, што би се убаво.
Ще може да ти подадам сега аз или ти сам? Айде. Супер. Отлично. И пиво. И сега ќе почнем да месиме прво со лажицата, а потоа со незините златни рачења, а ја ќе ти помогнам да ги направиме пиварките како топчиња, нели? Да. Ти многу ги сакаш овие колачиња? Да. Да? Кој те научи да направиш вакви колачиња? Дада. Дада ти? Да. Ама слушно, како се вика сестра ти? Матеа. Матеа, чао Матеа, поздрав за тебе. Во следната емисија може и Матеа да ја поканиме да ни направи нешто благо? Да. Да? Слушнав дека она била посебно експерт за благи работи, а? Да. Да? Е, супер. Што друго прави Матеа дома? Па прави торти, прави благо, прави колачиќе и торти, сунгерка прави. Сунгерка? Да. О, што ја сакам таа сунгерка? Триоче. Е, сега, може ли века со твоето раче да почнеш да си месиш? Да. Еве така, затоа што има многу масло и нема да се залепи. Ајде, меси си злато и ако ти треба уште брашно, ќе ти додадам. Е, така, меси си убав. И нели кога се меси, не се ни брза. Така? Да. Ајде, полека, измеси го. Така, нели како го месиш ти за да биде убаво тестото? Крај по крај собираш, нели? Да, да сега мора мацо за тој. Аха. Така. И треба време за они полека да си го земе брашното. Леле, браво, па колку си била силна ти во рацете. Охо, за мерак. А кажи ми, кој ќе ги направиш пиварките, после тоа ги валькаш во нешто, во ораси, мелјани ораси? Да. Да? Или во кокос може исто? Може така. И прашекер. И прашекер, така. Браво. Сега ќе го вадиш? Готова? Да. Чекай сега. Може да ти нароса малку брашно на ова да не... Дај малку да ти ставам брашненце. Е, така. Ајде ту се. И заедно ќе ги валкаме. Било што сакате, можете да ги валате топчињата. Така, што значи, ќе ги направиме. Поличен избор, така? Да. Браво, каква мајсторица си и како го направи тестото. Одлично. И сега, ова тесто треба, убаво од како ќе се измеси, ќе кинеме топчиња. Ке ги направиме топчињата и ќе оставиме малку, едно 10-15 минути да одстои тестото и потоа ќе ги ставиме да се печат. И може, значи тоа полична желба нека биде, а може да се направи шербет. Шербет да направите, да кажеме, половина килограм шекер, половина килограм вода или 500 до 600 милилитри вода, само малку да провриот како ќе бидат испечени. Пред да ги валкате, само брцнете ги во шербетот и веднаш извадете ги. Значи, улогата на шербетот е тука, само да му даде една сладка обвивка на колачето и да може да го прими мелениот орев, кокос, прав шекер или било што друго. Браво, душ, браво! Еве, готови ни се веќе пиварките. Браво, сонце убаво, браво. Ајде сега да кинеме топчиња, така? Колку треба да бидат големи топчињата? Па најде вако. Малку поголемки да ги направиме? Ај малку поголемки за да ни соберете псијата, важи? Ете така. Еве ги и ке ги редиме, само да ставам малку масло да ставам на хартијата. Ете така. Еве, значи ќе си правиме топчиња и ќе си редиме во тепсијата. Топчето да биде големо колку ова колку едно оревче, нели? Да. Браво, сонце. Браво.
Е, сега, Анабела, да ги поздравиме твоите другарчиња од училиште, сите, нели? Да. Сите другарчиња ве поздравуваме и да ги направите овие наши колачиња. Колачињата, тоа е пиварките на Анабела. Пиварките на Анабела. Браво, Душо. Ке се ги испечеме после и ке се ги јадеме, така? Да. Ама, јас имам една идеја. Пошто ке дојдат мама, бато и дада да те земат, може ли, кога јас и ти ке ги испечеме, да ги викнеме и нив да седнат со нас, да ги пробаме колачињата, може? Маш. Супер, Леле, знаеш колку ке се израдуват? Оти они не ни знаат ние што направивме денеска, нели? Да. Да. А се само рибљу чорбу на кој сме пробували. Да, они не знаат за ова. Mm-mm. Ау. Еве вака јас ја ќе направам мисли за другите, за да ни стигнете псијата, добра? Да. Мм. Еве вака. Така. Само ова се заставиме на цепа. Еве вака, овој ту е. Чекаме да не се масаме. Ета така. И после ќе си ги увалкаме и во, знаеш што мислам, и во прав шекер, и не во прав шекер, во кокос и во мелени ореви. Добро? Да. Супер. Ета, манки ми стигнат. Еве така. Чекаме е малку поголем кој ја го направив. Претерав малку. Уште малко. Епа таман, и таман, гледајте псијата, таман ни ја собира. Туку уште две колачиња ќе излеза. Ете така. Еви овде како ќе направам исто. Супер. Како ти внимаваш братска делба и го поделивме заеднички. Стави го и твоето тука. Браво, секоја чест, Анабела, за твоите колачиња. Сигурно повкусни вакви пиварки досега не сум јадела. Еве, драги мои. Ова е делото на Анабела. А вие направете ги незините колачиња и напишете и на Facebook на Вкусот на традицијата за вашиот печаток како ви се допадна готвењето на Анабела. А секако овој отворен повик до сите мали идни готвачи кои што знаат да готват, да ни дојдат во емисија, да ги споделиме рецептите заедно. Се гледаме на одјава. Драги мои, еве, а нашата мајсторица за овие пиварки. Просто не можам да верувам на 7 години за едно вакво дело и затоа несомнено и со големи привилегии членка, најмладата членка на Гастромак, така? Значи, одиме напред. Браво, и најмногу што ми се допадна, што ја негова традицијата на македонската кујна, што од особено значение е токму кај младите, кај следните генерации, затоа што благодарение токму на нив ќе се продолжи македонската традиционална кујна, која што е наше одбележје, која што е всушност белекот на Македонија. И едно од најголемите богатства што светот исто така не познава. Еве ги овие пиварки, ајде сега да си земеме. Земи си и ти и јас. И да ги пробаме, да видиме што направила нашата Анабела. Што мислиш, едно малку ќе ни биде? Колку убаво си ќе направила. Да им направиш на учителките исто да им однесеш. Важи? И сега те чекам во некоја од наредните емисии,
кога ќе научиш сега нов рецепт, ќе дойдеш во вкусот на традицијата и ќе го снимиме, важи? Убавко ли е, Злато? Ой, сонце, убаво! А што викаш сега, кога да викнеме да ги пробат колачите? Мама, бато даде и тата нема. Договорено, сега ги викаме сите да им се насладиме на колачите. Драги мои, него ценете денот према жетвата, туку ценете го денот према тоа колку семе посеавте. До видување до следната емисија. На здравје! На здравје!